Заврши постапката за понесување на барање за легализација на бесправно изградени објекти врз земјоделско земјиште. Оваа постапка се однесуваше за оние граѓани кои имаат оранжери, објекти за примарна обработка на земјоделски производи и фарми, за кои немаат потребна документација. До истекот на рокот, вкупната општина Штипс имаат поднесено 117 барања за добивање на решение за легализација. До сега во постапка со комплетна документација се 40 од нив и за овие веќе нашите комисии веќе постапуваат, излегуваат на терен, но по излегувањето на терен и утврдување на фактичка состојба, овие предмети се пуштаат во Министерство за земјоделство на согласност и по добивањето на согласност, односно неиздавањето на согласност, повторно се враќаат во општините за издавање на соодветно решение. До сега решение од ваков тип нашата општина има издадено вкупно 5. На доместокот за потврдување на правен статус кој треба да го уплатат сите оние кои имаат поднесено барање за помошни објекти на земјоделско земјиште, изнесува 61 денар за метар квадратен, а за оранжери 10 денари за метар квадратен. Исто така во теки постапката за поднесување на барање за легализација на објекти со намена на тераси и преадаптација на тераси во стамбен простор, а поднесувањето на геодетски елаборати за бесправно изградени објекти е до 31 декември 2014 година. Општина Штип за само 7 месеци од оваа година позитивно има решено над 600 барања за легализација на бесправно изградени објекти.